беше за пресконференција пред почетокот на квалификацијскиот турнир од фудбал купот на УЕФА, односно квалификацијскиот турнир од прелиминарната рунда на фудбал купот на УЕФА или популарно Лигата на шампионите во фудбал. Екипата на Железарец, македонскиот шампион, и оваа година ја доби можноста да биде организатор на еден од квалификацијските турнири, тоа е во групата F. Оваа година групата F е составена од три екипи кои што ќе се натпреоруваат на овој турнир. Нешто повеќе за самиот турнир ќе кажам по завршувањето на воведниот говор на тренерот на екипата Иван Божович и голманот на тимот Илчо Удовалиев. Најнапред ќе му дадам збор на тренерот на екипата Иван Божович да ни каже нешто повеќе за тоа како течеа подготовките и колку екипата е подготвена за настап на овој турнир. Повеќе. Хвала. Па ја би искористио прво прилику да поздравим све овде присутни новинари. Што се саме екипе тиче, ми смо потпуно сте спремни за оно што нас очекује наредних дана и прихватамо улогу фаворита, што е сасвим логично. Чињеница е да е Железарец боља екипа од првака Естонија, првака Израела, тако да не бежимо те одговорности. Сад на нама е да покушамо на неки, да кажем, лакши начин да дођемо до те две победе и пласмана у наредну рунду Лиге шампиона. Одрадили смо готово све оно што смо планирали овом припремном периоду. Одиграли смо и неке контролне утакмице које су вам показале де се тренутно налазимо. У неким сегментима игре сам задоволен, с друге стране има проблема. Има проблема кои се враќаја, кои веќе неки дужи временски период су ту, али покушат ќемо да и то поправимо наредних дана и, кажем, у наредном периоду, јер све сем пролазка нашег у наредну рунду било би мега, мега изненадјење. Добро, да го слушнеме сега и гоманот на екипата Илчо Удовалиев. Очекувањата како мој, така и на тренерот Божович, се многу реални, како играчки, така и на хартија, така да освен пласман во наредната рунда би било неуспех за целата екипа. Тренираме подолг период, значи, што би сакало цело ова да испадне во позитивен пласман. Се друго би било нереално и неуспех и големо разочарување, како за мене, така и за екипата и за целиот стручен штаб. Заборави да ви се заблагодарам пред се што дојдовте тука да ни спратите цело време. Голема подршка ни дадовте, што не било така во минатото, што морам да го потенцирам. Нашите резултати биле видливи до сега. Се надевам дека така ќе продолжи. Утре во 8 саатот, значи сите со 100% подготвеност, ќе ги покажеме нашите квалитети. А сето тоа ќе го финишираме во сабота во истиот термин. И поканувам сите љубители на фудбалот да дојдат и да не поддржат како во нашата игра, така и во резултатскиот исход. Тоа е што имам да кажам. Ако има некакви прашања за тренерот Божович или пак за голманот Удовалиев, повелете. Да. Пошло здравствениот билтон. Да, сви играчи кои су на располагању били во овом целом припремном периоду су спремни. Наравно има ту мало умора од припрема кој пролази, неких ситних повреда, меѓутим тоа е составни дел. Неких озбилних повреда, да кажем, нема. Tako da s te strane moramo da budemo zadovoljni. Pera, pa? Dobro, bez obzira što ste reprezentacija u Španiji Makedonije, što ste šampioni, sedmokratni i tako nakon, koji pred cijeka sredba čustvujete li nekako pritisak, osobno što ovo da ste favoriti, vi sami kažete? Pa, pritisak mora da postoji, kao i u svakom poslu neka pozitivna trema i neki pritisak mora da postoji. Igrači mora da, u stvari, više je to neka odgovornost. Igrači, svi mi u klubu imamo odgovornost da uradimo ono što smo planirali, taj posao kako treba.
Ja malo pre sam rekao, pokušat ćemo na neki lakši način, znači da igrači taj pritisak ne osete ili da taj pritisak maksimalno se smanji, da ostane pritisak na stručnom štabu, na svim ostalim ljudima u klubu, da sve dobro organizuju, da igrači se pomere u stranu i da na terenu pokažu ono što je njihov posao. Mislim da u ovoj fazi takmičenja ni igrači ne bi trebalo da imaju neki pogolem pritisak. Da li možda sumrat na to što ste favoriti Rigu Pekan i ne bi bilo uopraćeno kvartno u Slovačka? Da li možda mislite da ime se pozniti u Slovačka nego? Pa ne. Kao svaki ozbiljan posao moramo ići korak po korak. Mi čak nismo ni razgovarali za sad o bilo čemu vezano za Slovačku. Sve naši planovi, naši razgovori, naše pripreme su bile usmerene prema ove dve ekipe. Znači, Augur i Ben Gurion, to su ekipe koje su u principu i većinom sastavljene reprezentativaca Estonije i Izraela. Međutim, realno je da su to ekipe koje su na nižem nivou i individualno i taktički i tehnički, mislim čak i organizaciono, tako da tu ne bi smelo da bude problema, a ono što igrači mora da znaju je da ima jednu obavezu da svim ljudima koji dođu u halu Kale priušte i neki užitak, da ne budu to samo neke pobede, nego da bude i dobra igra, ono što je meni najvažnije, da bi publika mogla da uživa kad dođe u salu. Kroz ove dve ekipi bile kao opasne rivale? Pa, mislim da je Ben Gurion prvak Izraela. To je ekipa koja već godinama igra. Ja već pet ili šesti put imam priliku da igram protiv njih. To je ekipa, kostur ekipe, nekih 6-7 igrača uvek isti, uvek se neki igrač još tu dodaje. Trener je ujedno i selektor reprezentacije već nekih 10 godina. Tako da mogu da kažem da su oni ozbiljniji protivnik. S druge strane, Augur je prvi put učesnik Lige šampiona, prvi put osvojio titulu. Čak i ja vrlo malo igrača, svega 3 ili 4 igrača iz te ekipe poznajem, tako da mislim da je ozbiljni, dosta ozbiljni protivnik Ben Gurion. Drugi prašanje nekde? Evo, ja samo da dodam jedno prašanje od mene do trenera okolo адаптирањето на новите играчи кои што дојдоа во тимот, тука се и бразилецот Данил. За прв пат имаме бразилец со кој што вие соработувавте многу во економаци. Иран Готов, како се вклопи во екипата тие? Па то, с една страна, и нису неки нови играчи, обзиром да Иран Готов и пре игра у Железарец и да е био член репрезентација предходни 2 години каде игра у Хрватској, за нега није било ту неких новости. S druge strane, Daniel je 5,5-6 godina bio u mojoj ekipi koju sam ja trenirao, tako da za njega tu apsolutno nema ništa novo. Znači, ceo sistem rada, ceo sistem igre, svi ti neki zahtevi su za njega poznati. Naravno, treba će još neko vreme da se potpuno uklopi na terenu u saradnji sa saigračima, međutim, mislim da je to sasvim zadovoljavajuće za ovaj trenutak, za ovaj stepen. Drugi neke prašanja koje imate? Ако немате, уште еднаш, значи, подсетување. Утре од 20 часот се игра мечот Железарец Аугур, во петок се игра надпреварот од 20 часот Аугур Бен Гурион и во сабота се игра последниот надпревар помеѓу Бен Гурион и Железарец. Екипите кои што треба да допатуваат, ќе допатуваат во текот на вечерта, односно ноќеска, и ќе бидат утре. Ќе имаат утре официјални тренинзи пред почетокот на турнирот. Со тоа што уште еднаш покана за љубителите на фуцелот да дојдат во салата Кале, влезот е слободен за сите. И уште една напомена дека на сајтот на Железарец има стриминг, значи од сите 3 надпревари, така да оние кои што нема да можат да дојдат во Кале, ќе имаат можност да ги следат надпреварите преку стриминг. Уште еднаш ви благодарам за вашето присуство и му посакувам и посакувам успех на нашиот шампион, пласман на првата позиција и секако пласман во следната рунда од надпреварите од Фудбалскиот клуб. Уште еднаш благодарам.